Снежните услови беа предизвик за овие припадници на Армијата на Република Македонија да ја покажат својата подготвеност. Пристигна тимот на Полкот за специјални операции. Со ова може да започне претставувањето на можностите за живот и борба во зимски услови на ова место во близина на Маврово, каде што се наоѓаме. Прво своите вештини ги покажаа биатлонците со тактички марш на ски и со гаѓање. Следуваше симулација на една од операциите на специјалната единица. Нападната беше непријателската позиција, при што беше демонстрирано и излекувањето на повредените. Изложена беше опремата која се користи во вакви услови: оружјето, моторните санки, специјално прилагодените возила, ски опремата. Беа изградени и објекти од снег и гранки кои се користат за краток престој, какви што се и операциите на овој полк, брзи, краткотрајни и ефикасни. Министерот за одбрана Џафери беше задоволен од подготвеноста за изведување активности без оглед на временските услови. Ние во склоп на активностите за надгледување директно, значи, на работата и активностите на единиците, имавме прилика да се увериме заедно со вас дека припадниците на армијата, припадниците на Полкот за специјални намени, соодветно ги изведуваат сите планирани активности, без оглед на тоа дали се временските услови овакви какви се или потешки за нив, но во склоп на оно што е делокруг на работата и на активностите на единицата, тие се подготвени и во потешки услови, значи, да функционираат, да ги извршуваат секојдневните задачи. Јас уште еднаш можам да потврдам дека оно што можевме да го видиме од прикажаното покажува дека војниците, старешините се подготвени да ги извршуваат соодветно сите поставени задачи пред нив. Од делокругот на работата и на активностите на Министерството и Генералштабот е следење на состојбата на опремата и соодветно да се планира навремена нивна замена и заменливост. Со планот за набавки кој што е предвиден за оваа година, значи, меѓу другото е предвидено и набавка на дел од опремите кои што е потребно за единиците и во континуитет, значи, ги согледуваме можностите финансиски тоа и да го покриеме. На вежбовните активности учествуваа 50-тина припадници на Армијата на Република Македонија. Низ фазата на обука во отежнати зимски планински услови, живот и работа, извршување на борбени операции, целокупниот персонал помина од по неколку денови. Оваа огледна тактичка вежба е почеток на одбележувањето на 20 годишнината од формирањето на специјалните единици на АРМ, што ќе биде одбележано на 1 март.